на сите православни христијани. Не посакам како што е редот здравје, срека, нели? Успех, мир, она што име на сите нас потребно, но и на сите граѓани, се разбира кои што не го слават овој денешен ден, а се наши сограѓани во оваа наша Македонија. Нека ни донесе пред се здравје овој ден, да бидеме спокојни и мирни во душата, бидејќи тоа е најважно. Здрав човек и мирен човек може да направи се.